Благодарам, претседателе. Почитувани колеги пратеници, поднесовме измена на Законот за изменување на Законот за воздухопловство. Имено се работи за кратка измена која што не трпи буџетски импликации и неговата примена не бара некоја посебна измена во делот. Имено се работи за програмите со кои што се овозможува финансирање на авиокомпаниите кои што превезуваат патници. Од досегашните програми кои што ги финансира и ги поттикнува владата и единиците на локалната самоуправа, кои што се однесуваат досега за 3 години, предлагаме истите да се однесуваат за 6 години, се со цел авиокомпаниите да имаат една поголема предвидливост и поголема ефикасност во спроведување на нивните програми. Затоа, бидејќи не се работи за обемен и сложен закон и не трпи буџетски импликации, предлагаме истиот закон да биде усвоен од страна на пратениците. Благодарам. Благодарам.